Днеска е назва Македонија е Денот на шега. Денот на шегата. Денот на шегата е кога се облекуваме во принцези, кога во нешто се облекуваме. Да, и некаме, у нешто се маскираме. Да, и викаме нешто. Бога има за тебе пара. Вау, ти си добра! И ти. Вау! Јас сум во Ариел, а јас сум во Аврора. Let's make it.